медиумите имаат алатки и начини како да потикнат таа одговорност, следејќи ги, откривајќи ги аномалиите, случаите на непотизам, случаите на корупција, на какви било недоследности, но исто така нивната успешност зависи од тоа колкав простор им даваат институциите за истражување и дали ги стеснуваат и ги намалуваат и алатки и канали на трансп... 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 на